Студентите на филолошкиот факултет при универзитетот Гоце Делчев Штип имаа убава можност да слушнат искуства за популярната култура преку средбата која имаа со професорот Майкл Рокленд од универзитетот Њу Џерси Оукленд, Соединетите Американски Држави. Професорот Рокленд во Македонија престојува преку Фулбрајт програмата, преку која и професори и студенти од универзитетот Гоце Делчев и од Република Македонија престојуваат во Соединетите Американски Држави. I'm in Macedonia, brought here by the Fulbright program. Јас сум тука на Fulbright програмата. Знаете, Fulbright програмата е програма преку која американските професори доаѓаат во Македонија, но и македонски професори и студенти одат во Америка. Повеќето, поголемиот дел од времето ќе бидам во Скопје, но навистина сум среќен што сум денес тука во Штип. Ќе зборувам за популярната култура. Знаете, универзитетите многу често се фокусираат на она елитистичка култура, но јас навистина сакам да зборам за популярната култура која што кажува каков е народот всушност. На факултетите многу често знаеме да кажеме дека ги цитираме книгите како главен извор на знаење. Кога кога на своите пријатели им кажав дека ќе одам во Македонија и ќе зборувам за американската популярна култура, тие малце и со чудење ме гледа. Сакам да кажам дека денес популярната култура ја гледате не преку само преку книги, преку различни форми на уметност. И неспоредливо е да речеме да се спореди книга со филм или да споредите слика со симфонија. Сака да каже дека популярната култура денес се живе и дека тоа е причината за која што е тука да ја раскаже таа приказна. Посетата на професорот од Соединетите Американски Држави е дел од активностите кои ги има филолошкиот факултет за да им овозможи на студентите да добијат светски искуства за повеќе области од животот преку директни контакти и средби со познати професори, изјави деканот на филолошкиот факултет, доцент доктор Драгана Кузмановска. Како што знаете, ние како филолошки факултет при Универзитетот Гоце Делчев Штип сме отворени за секаков вид на соработка. Досега бевте сведоци на повеќе наши проекти, гостување на различни професори. Овој почесен професор ни е денес гостин преку Фулбрајт програмата и тој ќе се обиде на еден интерактивен начин со нашите студенти, англисти, секако и со другите групи, да ја представи својата култура, односно да размене своје видување и идеи со нашите студенти, што е секако добре дојде за нашите студенти, за зголемување на нивниот вокабулар, лексика и за запознавање на една ваква видна личност.